Колегите и пријателите на комеморацијата за актерот Кирил Поп Христов, денеска во Македонскиот народен театар, со многу љубов, емоции и сеќавања зборуваа за пријателствата со него. Тој е неповторлив и единствен. Оној кој целиот свој живот го посвети на уметноста. Живееше и твореше со театарот, филмот, телевизијата, музиката. Беше онаа ѕвезда која го исполнува секојдневието со својот карактеристичен излив на емоции, бунтовност во сето свое битие и маестрално подготвени улоги. Глумицата Даница Георгиевска сподели голем број анегдоти од студентските денови на Факултетот за драмски уметности. Можам да кажам дека Кили беше посебен. Не само посебен, туку меѓу посебните беше тој најпосебен. Со неговиот мултиталент, неговите способности на сцената, во музиката, во уметноста општо. Покрај неговите изиграни улоги, одлични улоги изиграни, он знаеше да го чува и да го следи својот животен лик. Свои сеќавања споделија и Ранко Петровиќ и Никола Кимовски. Затоа што кај него секоја улога беше ризик. Не играше за да биде сакан, не играше за да биде лесно разбран. Играше затоа што веруваше дека театарот мора да оди до крај. На едно мое доаѓање во МНТ, во театарот, забележав дека во бифето, веднаш кога влезе, сите очи беа вперени кон него и зрачеше со некоја посебна енергија, што ја знаеше само он, нели, што ја имаше само он, што ја поседуваше, и беше многу забавен, интересен, спонтан, непосреден, духовит. Ќе остане запаметен како актер со автентична енергија, ведар дух и големо срце, а неговиот уметнички придонес и човечност ќе останат трајно врежани во културната меморија.